Opština Makedonski Brod po 16. pat je organizira manifestacijata Костенијада, која од оваа година е ребрендирана и прераснува во фестивал на Костенот. Фестивалот на Костенот трае два дена, започнува во попладневните часови на 27. октомври, започнува со манифестацијата Ноќ на Костенот, каде што се вкусуваат печените костени и има голема музичка забава. Наредниот ден на 28. октомври, во раните утрински часови, во околу 10 часот, започнуваме со изложба Златен костен во Дому на културата. Всушност станува збор за производи од костен, каде учениците од детската градинка и основното училиште прават разни макети од костен. Доста е специфично во тој дел, што на истата изложба се вклучени и дечината со посебни потреби од дневниот центар Манастирец Македонски Брод. Потоа започнуваме со дефиле. Дефилето е пропратено со играодните друштва, тргнуваме од пред Дому на културата и завршува на градскиот плоштад. На градскиот плоштад потоа започнуваат културно-уметничките активности. Исто така може да се вкусат производите од костен, кои се во соработка со угостителската струка од гимназијата од Македонски Брод, нашите вредни ученици ги имат направено разни производи од костен кои може да се вкусат. А исто така и ке може да се вклучи, да се вкуси печениот поречки костен. Ке имаме исто така изложено и многу производи, еколошки производи, здрави производи кои се користат низ поречието, тргнувајќи од медот од костен, кој е доста надалеку прочуен и квалитетен не само во Македонија, туку и надвор од неа, и многу производи, еколошки здрави производи кои се произведуваат низ поречието. И околу 14 часот целокупната манифестација завршува со културно-уметничка забава. Костенот е нашиот бренд, но меѓутоа може да се каже дека од поречието излегуваат во просек некаде 300 тони костени, што, но меѓутоа не е целосно исцрпен костенот, затоа што може се уште да се собере. Реален проблем имаме со откупните цени. Костенот завршува во рацете на некои прекупци, надкупци, кои за екстремно повисоки цени потоа го продаваат во пазарите во Македонија и надвор од неа. Така на ние како општина веќе водиме соодветна стратегија да донесеме инвеститор во поречието кој ќе помогне во кај што ќе имаме легален откупен пункт и ќе имаме баре полупроизвод од костен или калибрирање на самиот костен, па потоа тој од тука да се извезува во Македонија или надвор од неа. Во однос на делот дека кањас костенот е автоктона сорта, цели костанови шуми се и нормално доколку немате, не може да се стигне до сите, затоа што патиштата реално по шумите не се достапни. Сега во одреден дел, ние како општина работиме во ревитализација на дел од патните правци, а исто така во однос на водоснабдувањето работиме на неколку инфраструктурни проекти, така да, за да може поречието да биде снабдено, реално ние на секаде имаме водоводни системи, но меѓутоа тие се градени пред 50 години и реално дека тие имаат голем процент на губитоци на вода, сега одиме на варијанта да ги ревитализираме истите, да го зголемиме процентот на дотук на вода и да го зголемиме квалитетот на самата вода. Се уште тие два проблеми висат, навидум не гледаме никакво решение. Ние како општина во соработка со Сдружението на Порачани сме се погласни за тие проблеми. За Калуѓерица се уште владата нема никаков слух, иако се отвара ова година просторниот план на Република Македонија. Ние вршиме притисок преку Агенцијата за просторно планирање, се со цел за да може котата на таа брана да се намали или да се избрише. Затоа верувајте дека со правење на браната Козјак апсолутно нема смисла постоењето на браната Калуѓерица. Што значи браната Калуѓерица? Наместо браната Калуѓерица да биде економски двигател на нашата општина, браната Калуѓерица ја влече наназад, економскиот развој го влече наназад на територијата на општина Македонски Брод. Кога зборуваме за
костенот, кога зборуваме за некои погони за за преработка на костен. Не можеме ние реално да го имплементираме сето тоа затоа што не може никаква урбанизација покрај Треска во близина на регионалниот пат да направиме од една единствена и проста причина поради браната Калуѓарица. Се надеваме, ние притисокот како локална самоуправа во централните власти го зголемуваме. Заедно со Сдруженијето на Поречани сме вмрежени, се со цел да ја оствариме нашата крајна цел, за да може Поречието да се развива. И уште една голема штета која му е нанесена на Македонски Брод и на Порече, тоа е патот Македонски Брод Скопје. Наместо да патуваме 80 км, ние патуваме негде 150-160 км. Тој пат е се уште со режим. Дури и во оваа 23-та година не сме ставени во програма на влада за изработка на проект, затоа што проектите кои ги сработило на времето ЕСМО се доста застарени проекти, не може да се стават во функција. Вршиме перманентен притисок се со цел барем во 24-та година да влеземе во програма на владата за изработка на проектна документација. Тие два проблеми, Калуѓарица и врската со Македонски Брод Скопје преку Јасен, на вистина го влечат назад развојот на општина Македонски Брод. Досега воопшто немаме никаква комуникација. Значи, повратно немаме добиено ништо, ниту некој пројавил интерес од релевантните институции да се реши овој проблем. Просторниот план на Република Македонија, значи, е отворен во текот на оваа година и сега е моментот да се повлечи котата за браната Калуѓарица. Просторниот план се отвора на 10 години, доколку оваа година не успееме ние да се повлечи тој таа кота на браната, верувајте уште наредните 10 години остануваме на истата позиција, ке тапкаме во место. Затоа е моментот и ве замолувам и вас како медиуми и ги повикувам сите кои можат да донесат било каков допринос за да може да се реши овој проблем, затоа што навистина на нашата општина е направена голема направда. Ние како општина најнапред сме со идеја да ја зачуваме автоктоноста на самата сорта на костен, затоа што како што споменав станува збор за цели коштанови шуми, огромни плантажи на отворено, природни плантажи. Е сега што треба ние да направиме во тој дел? Имаме информации од собирачите на костен, дел од костеновите стебла почнуваат да се сушат. Општина Македонски Брод оди на таа варијанта да се изработи во соработка со стручни лица соодветна студија за да може да ги заштитиме тие костенови стебла. И сметам дека доколку ги заштитиме нив, подобро би било ние да продолжиме костено да го собираме на овој, како што рековте, може би екстензивен начин, отколку додиме со плантажи, само треба да ги заштитиме самите стебла и исто така тоа општината не е во можност, но меѓутоа државата треба тука да стави рака, да обезбедиме соодветни пристапни патишта до самите костенови шуми. Затоа што да бидеме реални, на времето се чувало добиток низ поречието и со тој добиток се сметнувале костените од тие шуми, тешко достапни се симнувале во населените места, односно во селата. Сега ние ги имаме тој проблем, бидејќи во ова време никој не малку располага со таков вид на добиток, така да сакаме да се изработи, но меѓутоа соодветна студија и пристап до самите костенови шуми, за да може да се стигне со нив. А за плантажно размислување во одгледување во моментов не сме размислувале, затоа што сакаме да го заштитиме токму ова и да го задржиме тој еколошки карактер.